Почитувани гледачи, добар ден. Добродојдовте во 10-тото издание на овој наш и ваш подкаст Демократски импулс. Знаете дека тука и само тука ќе слушнете многу ставови што скоро па и никаде нема да ги слушнете, заради тоа што тука имаме слобода на говор. Денеска ни е гостин нашиот добар и познат соговорник и соработник Јорго Огненовски, претседател на политичката партија Демократи. Добре дојдовте и чувствувајте се како дома, како што и секогаш умеам да ви спомнам. Благодарам за поканата. Повторно, секогаш се чувствувам прекрасно на подкастот Демократски импулс и вие како водител. Ви благодарам. Првото прашање, најновата тема е сега, моментално, инаугурацијата на Доналд Трамп, староновиот претседател на Америка. Кажете ми, многу голема фама се крена околу сѐ ова кај нас, од причина што нашиот премиер беше поканет или не поканет, или плати или не ли плати, се крена голема фама, не знаеме тоа точно што се случи. Што мислите вие околу сѐ ова? Дали е добро што нашиот премиер е таму, или треба да се фатиме дали е поканет, дали не е, дали платил или не платил? Видете. Добро е кој и да е премиер да оди по светот, да разговара со видни личности, луѓето од политика и, се разбира, од бизнисот, единствено затоа што така се воспоставуваат односи помеѓу Македонија и другите држави. Конкретниот случај за премиерот Мицковски што беше, е добро да оди, и тој разговараше со видни личности, се разбира, за доброто, за можност за инвестиции, соработка Соединетите Американски Држави и Македонија. Тоа е добра работа и тоа треба да го прави премиерот, тоа треба да го прави владата, мислам, членови од владата, така, се разбира, министерствата, бидејќи со дома седење не можеме ништо да постигнеме. Но проблемот испадна и ова цела фама што се дигна и дека ДПМНЕ, не велам ВМРО, ДПМНЕ, така, бидејќи ВМРО е акроним и треба да си припадни во музеј и не заслужува ова партија да го носи тоа име, како и ниедна партија од Македонија не заслужува да го носи името ВМРО, бидејќи за жал овие партии се недостојни да го носат името и повеќето од нив се криминални структури, но тоа е да го оставам настрана, да се концентрирам на прашањето, е дека тие изјави е дека тој бил единствениот од Македонија што бил поканет од претседателот Доналд Трамп. А тоа е невистина, бидејќи Да, единствениот на Балканот. Да, претседателот Доналд Трамп не го има поканато премиерот Мицковски, но тие да се поштедат од оваа глупост како што беа нападнати, се извинувам, како што беа нападнати, требаше само да кажат дека ние одиме да искористиме оваа можност за да се сретнеме со бизнисмени, со политичари, кои што ќе бидат дел од владата на претседателот Трамп и ќе немаше вакви проблеми. Знаете, кога лажеш, тоа се открива. Значи, лагата кај одредена група на луѓе, па и тука и кај премиерот Мицковски, и ДПМНЕ на власт, со владата, поточно кажано, на Влен и Знам, тие се тешки на некој начин манипулатори и нон-стоп се служат со лаги, со измами, за жал. Инаку, не би сакал повеќе да коментирам на оваа тема, бидејќи е непотребна, но сакам да искористам приликата и да му честитам на претседателот Доналд Трамп, бидејќи стана претседател на Соединетите Американски Држави, и таа промена и светот гледаме повеќе возбуден што ќе се случи понатаму. Мене тоа ми се допаѓа, бидејќи настанаа промени. Само да ве надополнам кога сме околу сѐ ова, а тоа е дека оваа година, тоест овие претседателски избори во Америка, претседателот Доналд Трамп направи еден своевиден исклучок и феномен би го нарекол тоа, а тоа е дека за прв пат во историјата на Америка покани лично он, го покани кинескиот премиер. Но кинескиот премиер не се појавил, го пратил својот заменик. Значи, само тој е поканет на цел овој настан, никој друг од, лично од претседателот Доналд Трамп. Видете, не можам да кажам со сигурност, јас не сум запознаен дали кој кого точно покани, но знам со сигурност дека Мицковски не беше поканет и затоа реков дека таа негова група на луѓе, тие министри, градоначалници, кои што се моментално на власт, од партијата ДПМНЕ, почнаа да лажат, да промовираат пред две-три недели дека тој е единствениот премиер поканат од Балканот, од Европа и така натаму. Бил Мицковски поканат, тогаш, значи, ќе биде втор после кинескиот премиер, но не изјави такво нешто претседателот. Сигурно не бил поканат и мислам дека, кажав во претходниот разговор, но да ја завршам мислата, мислам дека ова е добро и за светот, и за Америка, скратено да кажувам, бидејќи мене ми е подобро да кажувам Америка него Соединетите Американски Држави, и така и американците викаат Америка, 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 и така вие сте американски државјанин, меѓу другото. Да, сум амерички државјанин, живеев повеќе од 30 години, се разбира, имам огромно искуство стекнато од Америка, но најважно сега што е, промените јас ги гледам, затоа светот е возбуден и мислам за Америка ќе биде добро и му посакувам на претседателот Доналд Трамп да ја води Америка и економски и во секој поглед во напредок, а и се разбира светот. И ми се допадна кај претседателот Доналд Трамп што кажа дека тој ќе биде човек кој што ќе се бори за мир. Наместо војни, бидејќи гледате што ни се случува во светот, имаме војни, луѓе гинат непотребно, од непотребно стотици и стотици милиони луѓе имаат во последните 10-20 години изгинато во овие војни, никој фактички пак ќе се смират, никој не добива ништо, само, ете, некогаш, за жал, властите, владите на одредени држави ќе пројават неразумност и креираат војни. Пак ќе кажам дека е ова добро и затоа кај нас во Македонија треба да настанат промени, бидејќи овие промени светот го движат напред. Не може една иста партија со години, со години, како кај нас што се овие три партии, СДС, ДПМНЕ, ДУИ, кои што нонстоп, нонстоп, значи, ја уништуваат, ја разнебитуваат, ја плачкаат Македонија. Све уништија во овие 33 години, бидејќи на дело имаме, 33 години нонстоп пропаѓаме. Некој викаме, ништо не се менува. Не, не е точно. Се менува, одиме надолу, пропаѓаме, пропаѓаме, ја што викам, значи, се менува на полошо. На полошо, нормално, секојдневно, бидејќи во Македонија да го решиме проблемот, број еден е, две работи треба да решиш, да го уништиш криминалот, политички, стопански криминал, мито, корупција, тоа мора да се уништи максимално и да развиеш светска врвна економија. Без светска врвна економија нема кај да ги вработуваш луѓето. Треба да креираш вработувања, да градиш фирми, фабрики, тоа секогаш го кажувам, тоа е вистината. Ние треба да имаме иноватори, научници, а не доктори на науки, секој еден стана веќе скоро доктор на науки, катастрофа. Ќе разговараме и на тоа прашање, тоа е многу така едно чувствително прашање во нашето општество. Слободно може да се напиете вода. Спомнавте војни. Дали Америка, кога веќе зборуваме за Америка и за претседателот, староновиот претседател Доналд Трамп, дали Америка чувствувате дека има и сила, моќ и желба и волја да ја прекине војната во Украина? Сигурно дека има волја и желба, поготово сега новиот претседател Трамп изјави дека сѐ ќе направи да ја прекине војната и да промовира мир во светот. И тоа е најважно, бидејќи никој, како што кажав, не добива и нема победник во војните, напротив, само имаме загуби на човечки живот и катастрофа е тоа, се разбира, економски, во секој поглед ние пропаѓаме. Значи, мирот ни е најважен да го имаме во светот, Америка тоа може да го постигне, е супер велесила. И јас се молам секојдневно да постои мир во светот и војната што побрзо да заврши во Украина. Господине Јорго, претседателот Зеленски излегува и кажува како ние бевме излажани од НАТО. Јавно тоа беше пред неколку дена повторно, по стоти пат би го кажал тоа. Ние бевме издржани од НАТО, демек да знаевме што сѐ ќе се случи, немаше ни да прифатиме нешто вакво. Што мислите вие, дали е тоа вистина, дали можеби НАТО изигра една игра на ни риба, ни девојка, што би кажале? Видете, НАТО е светска организација која што си има своја политика. И во зависност од ситуацијата, некогаш и она што можда ќе го кажи, го менува, бидејќи животот е таков. Некогаш кажуваш вака, ама за година, две, три, пет работите се менуваат и мораш да промениш, правецот да го промениш, за да направиш промени, како ние 33 години слепо гласаме за исти криминалци, исти идиоти, и ова ни се случува, затоа земјата ни пропаѓа. Значи, Зеленски што кажува, тоа е негово правото и тоа да го кажува и јас немам против неговото мислење, но еве гледам дека претседателот на НАТО вели: „Ние нема да дозволиме Русија да ни наметнува услови да не влезе Украина во НАТО.“ Така да не се знае, тоа може да се промени. Зеленски нормално е под притисок, таму веќе 3 години изгинаа стотици, стотици Руси и Украинци. А Украина пола е скоро уништена и не е добро ни за Русија, ни за Украина и затоа велам, јас се молам секојдневно да завладее мир и да се среди тој проблем. Америка може да помогне многу и се разбира и други држави. Ја спомнавте Америка. Кажете ми, што мислите вие околу Крис Павловски? Крис Павловски е македонец по потекло од Македонија, мислам дека е роден во Америка. Значи, наш човек, од тука, по потекло, двајца негови партнери од неговата компанија, како што е спомнато, се во најновата постава на Доналд Трамп. Едниот е министер за трговија, а другиот е шеф на разузнавањето на Доналд Трамп. Дали ние, како Македонија, добиваме нешто со сево ова или можеби ништо? Па видете, што мислам, се извинувам, јас сум малце настина. Што мислам за Крис Павловски? Па сигурно мислам најдобро. Затоа што е добро што потекнува од македонска фамилија, роден е, да, во Америка и нормално државјанин е. Тој ја формира компанијата Rumble. Значи, Rumble е слично како на YouTube, на Facebook и е успешен бизнисмен и може да ни помогне доста. Затоа и премиерот Мицковски со него разговараше и Крис Павловски, господино, го има представено и го има запознаено премиерот со повеќе луѓе кои што се и политичари и бизнисмени. И за мене има повеќе во Соединетите Американски Држави, значи, бизнисмени со потекло македонско или од други, да кажам, народи како што се Турци, Албанци, Роми, кои што, мислам, од Македонија, кои што живеат таму и се успешни бизнисмени, можат многу да помогнат. И јас само едно би му кажал на Крис Павловски, благодарам што се залага за Македонија да направи нешто добро, а се разбира неговата конекција со новиот претседател Доналд Трамп, тие се блиски и може многу да помогне. Вие имате своевидно големо искуство, 30 години, околу 30 години искуство со живеење и со бизнис во Америка. И сте имале ваши три компании таму, ако не се лажам. Што мислите вие со вашето искуство, што би направиле тука за конечно нашата држава да најде еден правец, што би кажале, да не оди само надоле и надоле, како што спомнавте вие? Има ли надеж за нашава држава да се спаси? Што би сториле вие? Јас во Америка имав две филмски компании за производство на долгометражни филмови, не три, али и тоа не е битно. Јас единствено мислам, бидејќи како човек кој што има искуство во Америка, има свои компании, а исто се разбира, доста имам познавање од берзата, подолго време и ден денес инвестирам и работам на берзата, пратам цела оваа ситуација, кои индустрии одат напред, кои индустрии се одат надолу, кои пропаѓаат фирми и така натаму. Значи, ние можеме многу да направиме за Македонија. Единствен спас за Македонија е да се развие една врвна европска светска економија. Тоа значи финансирање, огромна сума на пари секоја година. Јас како демократ спомнувам секогаш, ние треба да одделуваме секоја година по 2 милијарди долари, тие пари да одат исклучиво за капитални проекти. Капитални проекти се единствено проекти како фирми, фабрики и така натаму, електроцентрали за производство на струја. Бидејќи ние не само што ќе ги инвестираме тие пари во економијата, ќе произведуваме нешто, дали е струја, дали е, се извинувам, дали се други производи, ние можеме тие производи после да ги продаваме. А ако се работи за струја, секако ние употребуваме струја, увезуваме по некоја скапа цена, ова ќе биде наше производство, ќе биде поевтино и така натаму, и сите други производи. Значи, не постои земја во светот, не постои земја во светот што оди напред, а нема свое производство. И производство не е само да произведуваш коли или да произведуваш храна. Производство е исто да исфрлуваш преку образование врвни, врвни, врвни стручњаци, научници, иноватори, кои што ќе денес без технологија, без технологија нема напредок. Ние имаме паметни луѓе овде, ама нашата власт, ова, претходната и овие 33 години, наместо да ги инвестираат парите, стотици, стотици милиони евра, во луѓе кои што можат да измислат нешто, нови иновации, преку нови иновации гледате што се случува. Во Америка од 50 најголеми држави во светот, 49 се наоѓаат во Америка. Значи, почнувајќи од Microsoft, Google и други, и други, и други и така натаму. Значи, без производство нема, значи, огромна сума на пари, по 2 милијарди евра, наредни 10, 15, 20 години да се инвестира и се разбира да имаме соработка со сите земји во светот, кои што економска, трговска и така натаму, и да креираме нови вработувања, не во јавната администрација, треба да се намалат негде 70%, по полека, не одеднаш да ги избркаш луѓето. Тоа не е решение, значи има начини како луѓето се пензионираат, луѓето се префрлуваат од, пример, од администрација во тие фабрики, производствени погони и така натаму, во земјоделие. Значи, кога зборувам, зборувам во секој можен поглед, па и за туризмот. Ние мора да инвестираме. Ние не можеме без пари да креираме, не знам што, еве, пример, ќе земам Преспанското езеро. Уништено, упропастено затоа што нема инвестиции. Штета што ние имаме толку многу туризам, а буквално ништо не правиме за нашиот туризам. Па не правиме затоа што државата не инвестира, затоа што државата, луѓето што ја водат владата, не е само ова влада и претходните, Така. нив не сака да седнат и секојдневно да работат, не само да привлечат странски инвестиции, туку и овие кредити што ги земаме, наместо да ги дават на неспособни градоначалници и советници, да ги финансираат општините за некои си идиотски тротоарчиња и некои улици, ние и се разбира да ги даваат парите на нивните поддржувачи фирми, газди на тие фирми, кои што, еве, му даваат скоро 1,95 интерес. Тоа е катастрофа, а земаш кредит, пример, со 3,5 проценти, и ние разликата ќе ја плаќаме. Значи, нашата инвестиција треба да биде директна во производствени погони, фабрики. И само така ќе одиме напред и никако друг начин. И затоа велам, ова што го правиме ние, ние да сме власт, тоа ќе го направиме.